Kako je godina sa organizacijom, da ne kažete nešto povijek, vi ste od početka kod Lorenzo jedni od projekta organizatori. Mi već gledamo neka povijeka se ekipira vozilata. Kako i sve koja godina i ova godina, očekujemo sve povijek i povijek i gosti. Imamo je pripremano fiteri, bojvodarnici i mislim da kad se ke pomine o najdobar redan. Гледаме доста добри колекции од 1940 и некоја, па до по-нови модели кои сепак се во категоријата олдтаймери. Какви се наградите за најстариот возел гледаме? Имаме за најстари, значи имаме две групи на за најстари реставрирани возила, три прехари за најмлад учесник, за дама учесник. Така. И за најдобри реставрирани возила. Ви благодарам, да видиме сега што имаме на располагање. Почнуваме со представување на учесниците на годинешното ретрокар шоу. Овде со нас е Ванчо, кој сите го знаат како Ванчо Малата, кој ќе ни каже нешто повеќе за овој модел. Значи се оригинално, да види како работи. Све оригинално по него. Какво возило е ова? Ами 8, такова веќе не постои. Нема ви. Имате колекција своја? Има колекција, много интересно. Таква амортизација, нема ни едно возило. Работи! Добро, секој чест. Дел од нив гледам и продавате понекогаш? Има, кој сака за продавање, ние имам фулу 40. Овде кој сака нека повеќе. За ова изложба што ќе кажеме? Секоја година се организира. Секоја година имам изложено 5. Тоќе Јани, а ми ирано 4. Благодарам, да видиме понатаму. Јагуар. Кое се ова возило да прашаме? Од Угарија, човек. А за ова да ни кажете нешто? Ги представуваме сите учесници, еве и вие да ни кажете нешто повеќе за Мерцедес 220 Д. Ова е Мерцедес 220 Д. Која година на производство? 1973 година, поточно наречен на нашиот пазар Мерцедес Миника. Гуманово. Олдтаймер клуб Витез и Гуманово. Витез поточно. Југо корал, темпо подошло 1,1. Застава 101. И тоа повеќе лакви. Популарната Volkswagen Буба. Ова возило пред 8 години, поточно 2017-18 година, е набавено од Делчево од организаторот на олдтаймер друштвото, господинот Лоренцо Трјановски. Е, браво. За кој сум му многу благодарен. Браво, значи во прави раци. Да, во прави раци. Колку време го имате? Па, го имаме околу 7-8 години. Има се околу ова евиденција, што има дводено пред мене газди, има во 20 газди. Има околу 750 километри. Без никаков ремонт, без освен предница, задница, некои амортизери промена и е реставриран, офарбан и закрпен. Колку време учествувате на вакви настани со него? Па едно 2-3 години, по Србија, по Бугарија, по Полска, на сите страни. Кочанска регистарска таблица, значи од Кочани? Да, Кочани, да. И по таблиците, број 73 година. Друго нешто за возилото? Па возило кое е удобно,
максимална брзина не постигнува повеќе од 110 до 120 км на час, му треба залет около 40 секунди да постигне до 100. Мерцедес кој без клима има странични стакла лептери кои го контролират воздухот внатре и дупли кров има ставен што нема потреба од клима. Удобно, не може да измори никако. Последната релација ми беше Нови Сад, около 650 км. Потрошијата му е некаде околу 7,5 до 8 литри на 100 дизел. Добро, јас ви посакувам уште многу километри да помине со него и да своите награда ја делим. Благодарам, живи здрави. Име и презиме само не кажавме? Звонко Георгиев од Кучери. Благодарам. Тука забележуваме Форд со штипски регистарски таблици. Значи практично овде на изложбата во Делчево секој го донесе она што го има, што мил, како што милуваше да каже нашиот пријател Бричка од популарниот сајт brichka.com пред неколку години кој беше присутен овде. Golf GTL. За овој модел да ни кажете нешто. Па тоа го на тато на погачата фрлија сега го ја фос. Старо е. Историја за него. Седумдесет и пет, дека не знам башно која година. Добра, вози се. Добро. Да го ви посакувам да го возите уште многу и да учествувате на вакви настани. Хала. Виница, Volkswagen Буба. За возилото ќе ни каже нешто самиот собственик. Па возилото е 76-та година, први собственици сме ние. Се чува гаражирано цело време. И така. Добро. Трудиме да биде беспрекорна состојба. Значи во возна состојба е? Да, да. Дали по него нешто е фарбано, менувано со тек на времето? Да, реставрирано е се во фабрички. Да биде така. Фабричка состојба, не нешто модифицирано. Колку тоа би чинило? Ја имам стара буба 74-та. Уште си во таа состојба во која? Меѓутоа, за да малку ја дотерам, колку би ме чинило? Па за малку околу 3000 евро, за повеќе околу 5-6. Зависи. Така, добро. Каде се сте учествувале со ово возило? Сигурно на повеќе изложби? Па на повеќе, Кавадарци, Кочани, Делчево неколку пати, Бугарија и така. Добре, ќе го разгледаме малку. Еве, навистина, сочувано возило. За фиќето кој ќе ни каже нешто? Застава 750. Во одлично состав. Штипска мини табличка. Уште една застава, Фичо. И ова е во уредна состојба. Застава Стопкетс, комфорт. Па како што гледате и тука не е лошо. Ајде да ни кажеш нешто за вашето возило. Нашето возило е по марка Лада 1600. Година на производство? 1978 година. Добро. Произведено. Давид! Го возите, први газди? Втори. Први собственици сте, да. Не е купено од друг? Не е купено. Во истовна сигурно состојба го возите некогаш? Да. Добро ви посакувам да учествувате на... Газда бе, Дупчо! Значи газда што е пита, па проба. Кој да не га проба? Тука и ладата на фамилија Златковски, да ни кажеш и повторно. Знаем отприлика од едната година, но да. Меѓутоа нешто ново пак ќе се научи. Па, 1980 година и 1600, специјалната лада. Поддржаваме, не ја продаваме така. Во исправно состојба? Да, да. Се вози. Добар си! Благодарам. Ја направи?
тука и голфот на фамилија Спасевски. Здраво. Голф правен за Америчко тржиште. Добро. Годиште? Последна двојка. Последна двојка со сите заштитни елементи имаш. Дишен мантил дава ако протече. Така. Пошто е многу стар. За издржлив е по нашински като мул. Кога е купено? 99-та година. 99-та, а производство е 88-ми. Последна двојка од Германија. Последна двојка. Учествувате на други места или? А? На вакви изложби на други места учествувате? Не. До сега не. Практично колата има колку години? 33. Добро, значи го исполнува условот. Да се служите со среќа. Еве една буба од македонска каменица, барем по регистарската табличка. Така се гледа. Застава. Уште една застава. Југо корал. Македонска каменица. Овде имаме Мерцедес. Бенз. Дијаната на Чичко Малата. Ситруена ми подошла. Уште еден ваков модел. Тука и Форд Таунус, да ни кажете за него. Таунус, 68 година. Во оригинална состојба, се е оригинално, само уште регистрација. Од година во година го средувате? Го средуваме, малку патрше иритирено останува и само регистрација е топ. Голем е интересот за вашето возило после вчерашната снимка. Има и муштери за да го купат таму. Па ни пишаа лично еве на Facebook, имало некои американци наводно заинтересирани за добра пара. Рековме ќе прашаме еве нека слушнат, прашуваме. Дали на продажба? Цена моментално нема оформена. Имаш еден господин, мислам дека од Швајцарија, кој професионално се бави со ова. Прашат дали има цена. Му кажам дека 4,5 години може да се. Да повториме само за моделот и за... Да, 1941 дојде. Така, како се вика точно возилото? Еве првата регистрација. Значи нема цена уште на повторување. 1947, седма од Јана даден на полицијата во Делчево. Но кој, како што кажеме, дедо Иле бил тој што работил таму, има земено. Видовме по него се е оригинално. Како што дојде од Ора Кармина. Сега он до 52 година има саобраќајна. Досието му е направено до тоа 52 година, заради тоа што на основа на тоа досие се изврши и регистрација на возило. Иначе сите амерички возила не може да бидат овој регистриран Македонија, ако не поседува некоја таква документација. Вчера после ова објавата доста со носталгија луѓе кои го знаеле ова возило. Гледам и јас се коментарите, се подсетија, да. Познаваме го. Гледам, да, еве, што ќе кажа. Како деца сме се возили во тоа џип. Со дедуљо. Сите прашуваат, го знаеме, таму беше паркиран, тука беше паркиран, ама не е тоа, ние го знаеме во друго издание, сега го гледаме во нешто подруго. И затоа се сеќавам на него како
Еве еден господин имаше тука, ми вика, јас ако благодарение на овој џип, благодарение на овој џип добив возачка дозвола, значи на него полагам. Така е. Супер, ова е едно од најатрактивните возила денес, како што гледаме. Ви посакуваме некоја награда, па еве, оставаме да им подобјасните на луѓето. Ние не дојдовме за награда, ние дојдовме само да го покажеме возилото, заради тоа што да го донесеме во неговиот роден, би рекле така, да. Роден крај, роден дом, родна граќа. А и посебно, посебно се направив контакт, случајно се јавил некако синот во Ниш. Бараше контакти, му беше многу драго, многу мило и ме замоли следната година, ако биде повторно таа парада на Утајмер, да можеме да дојдеме пак да го донесеме, за да може да го види и он. Емоциите се многу поголеми неголи од вредноста на некоја. Така е, тоа е и целото на ваките настани. Еве, заборавивме вчера да го запалиме, но тоа го стори вашиот пријател. Интересен звук има. Практично не се слуша. Така, навистина, прекрасно нешто. Секоја чест за залагањето и да се надеваме дека, како што реков и до година. Колку на нас, ние сме задоволни кога и на посетителите, сега гледам дека од ден од час на час се повеќе и повеќе. Така. И интересот од многу поголем. Дојдени се некои возила, какви такви, али успеале некако мерахот и љубавта да бидат и пак да ги чуваат. А без дамто е ране, јас сум се возил ка дете. Од дедо ви? Од дедо ни джип, дедо Ило, чачарата. Петкиот човек. Што ти кажеме за човекот, како го уредил? Макотрпна работа. Пари, беше у многу лоша ситуација, са е у многу убава средена работа. Потребено искористено времето, максимално да се среди. Значи внукот на дедо Ило сега се слика во него. Се слика у джипот. Како е чувството да се биде во нешто што било во собственост на ваши на ваши предци, да? Не се опишува. Така, имаш тука колега да го прашам и него некој, само да видиме на кого е. Кој е тука? Еве, уште едно возило меѓу, така да кажем, по-атрактивните на денешната изложба. Со нас е Дејан Арцовски, кој ќе ни каже нешто повеќе за возилото. Од кога го имате? Историјат краток за него. Да, возилото го имам веќе 5-6 години. Беше во многу лоша состојба технички. Не исправен. Бараше доста време за реставрација, за да се стави во техничка функција. Успеавме во тоа со помош на автосервис Кросе, кој се погрижи за надворешниот дизайн. Така да джипот сега е во возна состојба, регистриран, технички исправен и така. Возилото е 17-та година. Марка джип? Марка джип, да. Постар брат на овој модел. Така. И тоа е. Добро. Еве, учествувате на вакви настани, сигурно? Да, прв пат учествуваме. Прв пат? Да, прв пат. Пред 3-4 месеца го регистрирахме. Имавме малку проблеми со документите, ама се среди успех. Ве среќаваме така низ град, го возите? Да, да, да. Секојдневно се вози. Добро, ви посакуваме. Пала, пала има спријатно. Километри да поминете. Сега ќе го дзирнеме малку. Овде е спецификацијата за самото возило, бомба и калкут. Махинтра. Јас сакам.
Супер! Тука имаме Mercedes, Benz, Citroen Ami уште едно. Ова е Диана 6. Ова е Диана 6, така? Диана 6, приемано за продажба. Кој сака може да се... Колку е да чини ваков модел и мајки преди дека го продавате? По странства клуба, среден до 10.000, тука максимум 2-3. Добро, така е. Со свеќе. Тука ќе дзирнем, има популарниот москвич на наш сограѓанин. Кој се у него си товара дрва, како што кажа еднаш, как, да ни кажеш нешто за ово возило. Која марка е? Това е москвич. На дедо ти е? На дедо ми. Како се викаше дедо ти, да ни кажеш? Јован, така е, Јован Спасевски, кој ни кажуваше изминатите години, меѓутоа сигурно ти си научил во меѓувреме нешто за него. Па да, затоа што стално се возим у нему, а јас сум иначе од Србија. Така, ти си му внук. Да. И задоволство да се возиш со дедо. Велико задоволство. Браво. Супер. Чао. Тука се и внуците на дедо Јован, кој пак ќе ни повтори нешто за овој москвич. Со радост вели внукот дека чека да дојде да се вози. Москвичот од произведен 1980 година, редовно си го одржаваме, регистрираме и редовно доаѓаме на олтајмер. Така, во возна состојба ве забележуваме низ градот. Да, секогаш во возна состојба. Нека вие се среќа. Импонатно му да го возите. Тука имаме, значи, Golf Cats. BMW-ња, неколку Мерцедеси. Па не едно што да кажам каде се ме снимај. А има и заедно со возилата кои се изложени и други возила, малку се меша сликата, меѓутоа генерално забележавме она што требаше. Оние собственици кои не ги прашавме не се моментално преимните возила, меѓутоа се забележува дека има од Куманово, Виница, Скопје, Кочани, како што кажа дел од учесниците. Навистина е една убава изложба. Сега ќе го побараме и Лоренцо. Тука е со нас и Лоренцо Трајановски, организаторот заедно со Емил, кој почна првата година. Еве, прашавме повеќе од учесниците кои со каков модел, има и нивни специфики на возилата. Вие да кажете како сте задоволни. Видете, ние сме задоволни од денешниот настан. Посетена сте малце послана затоа што колегите најавија дека се на одмор, не можат сите да дојдат овде. Во секој случај, ние сме среќни со една клиенти кој што ми е на мене десна рака. Така. Со основачите на нашиот олтајмер клуб Белчево. Нашите колеги што одиме некај, не си ти доаѓат на нас, се овде сите. И... ќе следува дефиле низ градот сигурно. Ќе направиме едно дефиле после. Секако ќе има доделување на награди, пехар имаме 8. Сега со Емил се договараме на кој поле да биде реално се. Така, има некои возила кои се за прв пат тука и се уникатни од 1940 некоја. Па, сега ќе кажем и за овој тип Денеда Чуена. Така, вчера човекот ме најде, ми кажа се скоро за него, луѓето се интересираат, побуди емоции, е тоа е и целта сигурно на баките настави. Да, тоа е целта, джипот беше купен од Делчево и после 40 години, бак се враќа во Делчево, значи, тоа е, на вистина, заслужува големо внимание. Јас би посакувал овој настан да си продолжи секоја година, да биде уште помасовени. Локацијата годинава е добра, има место за сите. Да, одлична локација, имаме затворен пазар. После ќе следува и дружба. Да, ке, овде имаме музика, имаме скари и секоја. И ако има нешто, Емил да каже. Така, тој каже и за возилото, и за наградите. И... А и неговото е перфектно, значи, прва да има уникално. Од година во година работи на него. Ви благодарам. Еве, задоволство ни беше и нас да се слушаме. Thank you.
да кажеме нешто и за вашите возила, вашето возило. Представете се право. Сум 21 година. Добро, што марка е? Мерцедес 123, 200 дизел. Колко време го имате? 25 години. Прв, втор собственик? Втор. Тук кои се главни характеристики за него? Спор, ама не изневерва, како една верна жена. Ха-ха, браво. Досадна верна жена. Учествувате редовно на вакви... Дисконтинуирно, как да ви кажа. От време на време. Да, може. За Делджево е пръв път сте сигурно? Пръв път, Како за пръв път? За пръв път малко бришен простор. Бришен простор, без дърва. Време малко за одмор. Малко пустина, Аризона малко, на Америка ме подсеки. Време за одмор, ама... Да. Добро, благодарам.